Привршува реставрацијата и конзервацијата на средновековната црква во Струмица, која во периодот 2015-та и 2016-та година ја открија струмичките археолози. Црквата која датира од првата половина на 13-тиот век, била изградена во подножието на Цареви кули во делот каде што живеело цивилното население. Доктор Душко Цветанов вели дека станува збор за квалитетна градба со тула, камен, бигор и варов малтер. И ова година веќе имаме реализација, т.е. конзервација и реставрација на самиот објект. Да, објектот е доста битен за самата Струмица. Тоа покажува дека Струмица во средниот век била доста значаен духовен центар. Покрај оваа црква во урбаното јадро на средновековна Струмица се откриени уште 4 цркви. Знаеме дека на самиот акропол, односно на Цареви кули, имаме откриено уште една црква, Свети 15, оваа црква и црквата под темелите на Орта Джамија. Проектот за конзервација и реставрација го изработи професорот Трајче Нацев од Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Тој вели дека стилот на оваа црква од византискиот период е со карактеристичен средновековен стил кој се негувал во Струмичко во тоа време. Нацев смета дека целото подрачје на Македонија и Балканот е богато со историја и археолошки локалитети, но конзервацијата на пронајдените објекти обично е многу бавна. Меѓутоа, за жал, можам да кажам дека конзервацијата на истите дека се одвива многу ретко и дека минува доста време за да се пристапи кон конзервацијата на објектите. Поради тоа, конзерваторите кои ќе дојдеме да конзервираме објектот, ние се соочуваме со одредени тешкоти, а тоа е дека имаме, речеме, една ситуација која е завршена после археолошките истражувања, а кога ќе почнеме, значи со работа, имаме сосема друга ситуација. Од Завод и музеј Струмица велат дека ќе се уреди просторот околу црквата за да може да биде достапна и за посетители. Во план се изградба на патеки и информативни табли.